завърши сградбата на явният паркинг. Какава инвестиция беше и кой бенефит за населението въобще приваща? Явният паркинг към Източния пазар е инвестиция, която е проектирана от Владата на Република Македония преко Министерството за локална самоуправа и Центъра за развой на Пелагонийският плански регион. Именно активностите около изградбата на Сточниот пазар, односно паркингот кај Сточниот пазар, одеа во две фази, од кои што првата фаза беше вредност 600.000 денари, а додека завршната и втора фаза 3 милиони денари. Значи, вкупната инвестиција на Сточниот пазар, односно паркингот кај Сточниот пазар, е 3 милиони и 600.000 денари, од кои што 600.000 денари е учество на Обштина Кривогаштани. Имено истио се простира на површина од 3200 метри квадратни и истиот ќе биде даден на стопанисување на јавното предпријатие Пелагонија за потребите на регионалниот сточен пазар, кој што во моментов е во изградба. За долги години, конечно, населението во Кривогаштани добија амбулант. Да, амбулантата како установа постои подолг временски период, меѓутоа беше во доста руинирана состојба и благодарение на Министерството за здравство при Владата на Република Македонија истата е комплетно санирана како внатрешниот дел, така на дворешниот. Хортикултурно е еден дел завршено, значи останува уште една мала активност која што ќе биде помогната од Општина Кривогаштани и вкупната инвестиција е 3,5 милиони денари и сметам дека со тоа добивне една доста модерна јавна здравствена станува и во тек е постапката за отворање на итна медицинска помош во склопот на истата јавна здравствена установа. Исто така ќе има и лаборатории. Да, моментално си постои лабораторија во самата здравствена установа. Тука имаме аптека, имаме матичен лекар и имаме заболекар. Во секој случај, од голема помош е за целокупното население на Општина Кривогаштани, меѓутоа морам да напоменам дека во таа јавна здравствена установа, покрај жителите на Општина Кривогаштани, бенефитите, односно благодетите од патувањето ги добиваат и жителите на соседните општини, пред се Општина Крушево, Општина Долнини, па и дел од Општина Прилеп. Останати проекти кои што моментално се завршени се при крај во општината? Па моментално во фаза е изградбата на детската градинка, која што за прв пат во Општина Кривогаштани се реализират и како проект е вреден некаде околу 3 милиони денари, од кои што 1 милион и 500 милион денари ги финансира Министерството за труд и социјална политика, а додека останатиот дел од 1 милион и 500 милион денари е се финансиски средства од нашата општина, односно локалната самоуправа на Кривогаштани. Досега немаше градинка? Немаше градинка, значи ова е за прв пат. Капацитетот е за 50 дечиња, значи во групи од 2 до 6 години. И после нова година, односно наредната 2015 година, планираме значи како институција да се осамостои, да биде самостојна во склуп на нашата општина. До тој период, значи до крајот на оваа година, детската градинка ќе биде клон, така наречен клон на градинката наша еднина од Прилеп. Каде ќе биде сместена? Таа ќе биде сместена во новиот дел на основното училиште Манчо Мата, каде што адаптираме три простории комплетно опремени за потребите на една современа детска градинка. Исто така планирате големи инвестиции во образованието, односно во објектите каде што се учи? Да, значи Општина Кривогаштани активно работи на 4 проекти кои што треба да бидат реализирани во текот на летниот период. Се работи за комплетна реконструкција на основното училиште Манчо Мата од Кривогаштани, кое што инвестиција е вредна 160.000 долари, благодарение на фондацијата на УСЕД, каде што ќе се изврши комплетно реновирање на фасадата, значи по сите светски стандарди, термофасада и комплетно поставување на парно грејење во истото училиште. Покрај тоа, како донација УСЕД ни одобри 25.000 долари за реконструкција на основното училиште Јонче Смугрески во населеното место Бршани. Се работи значи за комплетно внатрешно уредување, поставување на лифт за лица со инвалидитет, што е прв од таков вид во Република Македонија и комплетно спремање на оградата на основното училиште. Во должина од 100 метра, значи реков, таа инвестиција е 25.000 долари. Со тоа што и во двете основни централни основни училишта, Општина Кривогаштани учествува со 20% од вкупниот износ на проектот.
други училишта во село Годевле исто? Да, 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 во село Годевле исто комплетно ќе се реконструира. Тоа е проект на Република Македонија, односно владата на Република Македонија, односно Министерството за образование, кој што проект е вреден околу 25.000 евра, а исто така комплетно ќе биде реновирано подрачното училиште во населеното место Слави, која што инвестиција е обезбедена преку Филип Морис и Сокотап од Битола. Освен за најмладите, општината се грижи за најстарите. Добија бесплатно возење по тертипа на оние пензионери од Скопје. Да, значи денес официјално на пензионерите од општина Кривогаштани им беа доделени 130 бесплатни карти за превоз во општина Кривогаштани, односно да ги користат бенефитите од Кривогаштани до Прилеп и обратно, и истите беа распределени во три категории на лица, така што првата категорија на лица доби 5 бесплатни возења во текот на секој месец до крајот на оваа година, втората категорија беа по 3 бесплатни возења и третата категорија по 2 бесплатни возења месечно, значи до крајот на оваа година. Со понатамошниот развој на нашата општина, со зголемувањето на буџетот кој што го планираме наредна година, значи ќе се зголеми и бројот на лицата кои што ќе добијат бесплатни карти, а исто така ќе се зголемат и бројот на бесплатните возења во текот на еден месец. Со тоа што морам да напоменам дека не се работи само за бесплатни возења на пензионери, туку тука се опатени и социјално ранливите категории, самохрани мајки, приматели на социјална помош и одредени други социјални случаи. И за крај инфраструктурата, преку форумот на заедници се градат улици? Да, преку форумот на заедници веќе денеска почна првата фаза од изградба на три улици во три населени места. Се работи за должина 1 километар. Купната инвестиција е значи 2 милиони и 800.000 денари, од кои што 50% ги плаќа општина Кривогаштани и финансира, а додека останатиот дел Швајцарската фондација за помош на руралните општини. Иначе овие се предвидени во населените места Кривогаштани, Крушјани и населеното место Слави. Исто така, општина Кривогаштани благодарение на нашите иселеници во Швајцарија во Лозана, посебно благодарност до господинот Благоја Ивановски, кој што е потекло од Обштина Кривогаштани. Обштина Кривогаштани значи, доби донација од 800 метри квадратни душеци за наменети за спортските сали, а исто така добијани се и рефлектори кои што во наредниот период ќе бидат инсталирани во спортските игралишта во нашата општина, и добиени се и неколку системи за озвучување кои што ќе им бидат доделени во основните училишта за нивните потреби.